Од буџетот на општина Гостивар ќе бидат издвоени 2,1 милион денари за третата фаза на рехабилитација на локалниот пат до депонијата Русино, како и 1,1 милион денари за регионален географски информационен систем. Двата проекта се дел од програмата за регионален развој за 2020 на Бирото за рамномерен развој. Одлуките за кофинансирање беа донесени на денешната 22-ра седница на Општинскиот совет. На 22-рата седница на Советот на општина Гостивар беа усвоени три точки од дневниот ред. Првата беше предлог одлука за одобрување на средства за финансирање на система за регионални геодетски информации и втората точка беше предлог одлука за одобрување на финансиска средства за кофинансирање во проектот реабилитација на патот од Сушички мост до депонија Русино и доделување на средства на клубот, фудбалски клуб Арсими Чегран. Како што одлучи Советот, фудбалскиот клуб од Чегране ќе добие 120.000 денари, средства од општинската годишна програма за поддршка на спортот. Парите што општина Гостивар ќе ги даде за рехабилитација на патот до Русино се 8,7% од вкупната вредност предвидена за реализација на проектот, која изнесува над 24,8 милиони денари. Остатокот од средствата ќе бидат обезбедени од Бирото за рамномерен развој и од останатите полошки општини. Проектот пак за географски информационен систем вкупно чини околу 30 милиони денари, а Гостивар во него учествува со скоро 4% од средствата. Инаку одлуките денес беа донесени без дискусии и дебати за помалку од еден час. За разлика од претходната седница, кога советничката група на ВМРО-ДПМНЕ беше отсутна, на денешната тројцата советници беа присутни во салата. Тие ги поддржаа двете точки за кофинансирање на проектите, додека за финансирањето на клубот од Чегране гласаа воздржано.